Актуелниот шампион Баскет КАМ ја запиша и втората победа во финалната серија од плейофот, совладувајќи екипата на Крива Паланка со резултатот 87-74. Со ова тимот од Македонска Каменица победи со 2-0 во серијата и на само еден чекор до нова шампионска титула. За разлика од првиот натпревар, вториот финален натпревар понуди многу поефикасна кошарка, особено во првото полувреме, кое домашните го добија со убедливи 55-44. Гостинскиот тим успеа да се врати во третата четвртина да го намали водството, но Баскет КАМ повторно ја презеде контролата во завршницата. Четвртата четвртина започна со резултат 66-60, но по само 4 минути домаќинот ја врати двоцифрената предност и до крајот не дозволи изненадување, осигурувајќи ја втората победа од финалето. Брилјантен натпревар одигра Ивана Кметовска со 33 поени, додека Адамовска, Максимовска и Димова дадоа 19, 17 и 14 поени. Кај Крива Паланка Робинсон реализираше 26 поени, Мејклејни 20, а Георгиевска постигна 15. Третиот натпревар се игра веќе утре во спортската сала Бранители 2001 во Крива Паланка со почеток од 20 часот. Баскет КАМ ќе има шанса да ја затвори серијата и да ја освои четвртата последователна титула во македонската женска кошарка.